Ана Бебична гостика и големиот брат. Звездата на шоуто Операција Триумф со својата песна им поноди поддршка на новите станари во куќата, во која таа ги направи првите чекори кон славата. По шоуто се родија и првите неколку нејзини песни. Преживеќи и мрзим според ствари, имала сам још еден овај, мислам не дует, него триет, како ли се зове, ја, Милица и Данијел. Сме имали песма Роѓени с грешком, наступали смо овај на Сунчаним скалама с њом. Но онако фино смо прихваќени од публике, песма е весела, така да се тоа три песни. Како поминавте на Сунчана скала? Па добро, боље да не говорим кој смо било мјесто, ал било е весело, нама е било супер, супер смо се провели, били смо весели, насмејани, било е само се супер. Секогаш изгледа секси пилно и заводливо. Во соработка со нејзиниот личен стилист Бебич изгради имиџ на светска суперзвезда. Токму поради тоа, таа од неодамна е и заштитно лице на модниот бренд JLO. Па ја нисам баш овај пред да превише нешто користим да сам брендиран и тип, стварно нисам овај, носим JLO, стварно волим, нихом сам промотер, овај, стварно супер е гардероба, они су били заслужни за Сунчане скале и студио просторе Ивана Рабреновича. Зависи зависник од модни детали, да ни Да, волим увек неке нарукнице, прстења или неке укуснице, то све баш волим, баш те неке мале сите детаљче волим. Како искусна жителка на куќата во Белград, вели дека во атмосферата која ја создава 24-часовниот видеонадзор, изолирани од надворешниот свет, симпатиите брзо се раѓаат помеѓу станарите. Нисам чак имала претирано прилку и гледат, но нешто што сам прочитала у новнама, тоа е било неки брзи, неам појма наслов, ние, оно, кажу и видим да су луди, да су опаљени, ваша е тотално откачена, македонка е оно најача, слатка е, тако да ето само нек се добро забаве. Тоа да се прашам конкретно за Виолета, нашата представа. Да, па слатка е скроз, оно, младе, али е слатка, скоро мислим да стварно добро представи. Па ја искрено не оправда. Јас сум увек била таа некако, а споро некако иде у цвете везе и то, ал мислим, нек воли ко воли, нек изволи. Тако да е оно, ако њој тоа е добро, ако она мисли да е тоа оке, оно, њој на избор. Оно. Мало за мене, мало пре, рано све, али ако се воле, шта? Мислим, ако се симпатизирају нека младцу. Одамо već sve jedno ti je znam, čujem ti